E dobro, da outra vez que eu não estou a ver, cada estudante que aqui estivemos aqui uma sabes? Raio preta. Ai, estou preta. Onde hoje eu estive a Ryder não ligou o meu telefone? Monge, beleza. Algo saca até picha não ligou o meu canal? Não sei a Denis que é, que lhe estou aqui, grama que eu estou aqui, a Denis que aqui para mim é 33 resultados, só spells, de outra forma silver chest. Dois mexer-se na parte que a tua é dobra. Mas eu estou só nessa parte que hoje me se três ilha de Ramna. A tua é de Gochica. E tá com a sé que para mim, se gleama qual que é o único no Mario de Cot. E se gleama qual que é quando para mim são os pelos de Cot. E se vrai que é igual a para mim de Cot. Siga só, né? Pozdrav do Boban, Bobby Gamer e Paul 10 ka. Но сега со Марио ќе играме. Фок ју му собешт. Поз. Ајде во 10-та. Ај. Фарбол. Фарбол, па. Иначе ја уште малце ќе бирам 11-ти левел. Ерус. Да. Да паузирам или кога ќе стигнем до 200-та ор? Па да, до 2500. До 500, ајде, до 500. И се враќаме. О, се фарбол имаш? Да. Ајде. Че ти сте поизвам. Па да, да, да. Е, се враќаме. Значи, наисто ке не биде таворот. Ке пуштиме еден зеп. Може. И времето. Чекай. Слевака. 3, 4. Ајде, ајде! Не, не, како? Не, не. Добро, ќе пробам уште два пати. Да, и се гледаме кога ќе... Со лайтнинг ја мислам... На илјадарка. И се враќаме назад, како што гледате со лайтнинг сега. Со лайтнинг. Поизам. Не ме поизам, ќе земе. Ќе земе поизам. Глико пред 30 на таун. Ама ќе земе. Е, па Ерос. Стај зеп и рокет, ако ти следа. Зеп тука. Чекај, ајде. Искористи нешто за рокет. Не, бе. Лок со лок. Не, ам ја рокет имам. Чекај, чекај. Чекај, чекај, чекај. 3, 4. Аба, ајде, бе, Марио. Не успеа и пак не успеа. Ајде, бе. Па, чекај. Па ти рече предходно да пуши. Добра, имам уште два обида, ајде, нека бидат. И ако не успе, пише да вторите лако сакате, зашто ќе биде многу долго видео. И се гледаме назад. И се враќаме, чекай, чекай, се враќаме. 3, 4. Успева! Не, како? Не. Ајде да биде за подолго видео, ќе опуштиме за повеќе. А уште колку бе? Уште еднаш. Уште еднаш, ако не, ќе изиграме едно турито, може би и толку. А ја може би ќе снимам нешто исто така. Со скелетот на Арми Клон. Да, или па со нешто со така нешто. Имаш фарбол? Ја, фарбол, да. Стој. Мирор? Некој не гледа. Поз до тој што не гледа. Да. Може Боби? Да, Боби геймер. Најава за тебе значи Боби. Да. Живи Павел, не знам. Лајт. Е, Рос. Не, Поизон, Поизон. Ајде, лале. Дојка дојда цел. Рокет имаш? Немам еликсири. Ке да чекам 10 аманта. Чекам чу еликсири. Осов нека ти пусат. Може. Рокет, фарба, фарба. Пипири, пипипипипипип. Ай фарбол, мирор от фарбол. Чекай, нямаме ликсири. Ай, ке чекаме до сил.
Може. Ба. Лайтнинг. Ако сакате... Ей, Адоро, го получи. Ако сакате и ке мене на каналът, вакво видео. Ама са никой друг, ако сакате са мен. Да, може. Ама пишувайте те, що гледат по сега. Значи, те, що гледат, но гледат моето видео, пишувайте вие. А го гледате до край, пишете в коментари. Poison, poison. Rocket. Моето попробва. Fireball. Mirror's Fireball. А, да. И ке чуваме Lightning. Не Lightning. Mirror of Fire. Lightning обре. 335. Айде, 335. Така. Не ме заеба! Лок нема да успеем. Зеп, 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 зеп. Зеп. Йей! И чекай. 3, 4. Леле, леле. Айде! Конечно! Айде, конечно! 3, yes! 3! Yes! Yes, айде, 3, 3! Драво! Конечно! Значи, еве! Ке... Добре, връзка, избришите потреби. Податъци, ако го скрижат, това бе дева връзка, после толкова... Баче, после толкова мачене, айде, како се видео. Добре, че ова беше добро. И изгледа, тоа ке бите тоа за ова видео. Па ако са нови на канал, ставайте лайк, сабскрайб. И се гледаме на едно видео, ако има повече от 3 коментара. Чао!